генералният директор Сашо Самарджиовски, што направиле компанија за респект и за почет. Не само во нашата република, туку и надворотно. Мислам дека карактеристиките на оваа компанија ја следи квалитетот, стандардите и високата технологија на производство. Тоа што го направиле, мислам дека заслужуваат почит и особено компанијата Pepsi Cola му додеди пред некој известно време и златна плакета или златна диплома, што ја прави уште повисока во нејзините стандарди. Она што го работи на светскиот пазар е за почит и респект за тоа што оваа награда што ја добијате една од 18-те во целиот свет. Затоа вистински треба да се гордеат, за тоа што го имаат заслужено тоа. Ние како локална самоуправа го почитуваме сето ова и секогаш ќе ги поддржуваме сите напредни проекти што ги прави оваа компанија и се ќе направиме во иднина за да биде успешна и уште поуспешна како што беше и досега. Имаме чест да ни бидат гости во нашата компанија представниците на локалната самоуправа на чело со градоначалникот господинот Јовановски и господинот Талески, да му го покажеме процесот на производство на нашите производи во оваа компанија, да размениме мислења во однос на тоа што значи Прилепска пиварница во градот, на локални рамки, но и во Република Македонија, па дури надвор од Република Македонија, затоа што се гордееме со сите резултати кои што сме ги остварили досега и се надевам дека и понатаму ќе имаме можности да се гледаме за убави работи, за да прославиме убави награди. Мене ми е чест што имаме денеска посета од оваа делегација, затоа што на многу ретко се случува, да речам, нек представници од политичкиот живот од државата да бидат присутни тука и да видат компанијата внатре како изгледа, како е производствениот процес, со кои технологии работим и така натаму. Оваа прилика исто така ја искористивме и во некои интерни разговори да размениме мислења за некои стратешки одлуки кои што пиварницата треба да ги преземе во иднина, а тука секако дека локалната самоуправа исто така ќе биде голем чинител, затоа што без помош на градоначалникот и локалната самоуправа тешко дека пиварницата сама како ентитет може да обстани во своите намери за понатамошни инвестиции. Јас се надевам дека соработката која што е така на високо ниво ќе продолжи понатаму, ќе продолжиме и понатаму со искрена соработка за да ги заокружиме тие процеси кои што ни се предвид за наредните години. Инвестицијата која што сега е во тек, односно се пушта во производство, е линија за производство на пиво и газирани пијалоци, безалкохолни газирани пијалоци во пластична амбалажа. Истата е во вредност од 6 милиони евра, направена е лично со собствени средства, значи без кредитирање, од изминати профити кои што сте ги одделувале за инвестиции во компанијата. Истата е од производство на производителот број 1 во светот за ваков тип на опрема Кронес од Германија. Точно дека како и сите компании во Македонија, па и тука во градот Прилеп, се соочуваме со недостаток на стручен кадар. Тоа го зборувавме и со градоначалникот, дека треба да направиме напори нашите млади луѓе кои што сега се запишуваат средно или високо образование да ги задржиме во нашиот град, да најдеме можности да ги вработиме во нашите компании и да не дозволиме тој стручен кадар, млад кадар да излези надвор од државата и да не се врати повеќе. Тоа е проблем, горлив проблем на целата држава. Меѓутоа, мислам дека со заеднички напори, со одредени програми кои што треба да ги промовираме и ние како стопанство, но и државата со своји мерки да направиме се тие млади луѓе да останат во нашата држава. Ние сме во постојани преговори и со Прилепската пиварница, меѓу другите, како едно од главните спонзори на Пивофестот. Значи, Пивофестот годинава ќе има, исто како и досега. Се надевам дека ќе го задржиме и нивото, а мислам дека ќе биде и по-добро, така да Пивофест ќе има.